Петок, 24 март, кратки вести во 12 часот. Денеска и утре во касарна ХАП Охрид ќе се одржи саем за сезонско вработување во туристичкиот сектор во Охрид и Струга. Во периодот од 12 до 18 часот сите средношколци на возраст над 15 години и студенти кои бараат сезонска работа може да го посетат саемот и да се запознаат со условите, а учество ќе земат 15 на угостителски објекти. Туризмот и угостителството се меѓу секторите кои најмногу кубурат со кадар. Изминативе неколку години сведоци сме дека особено е изразен одливот на сезонски работници од градов и државата, а и годинава состојбата нема да биде поразлична, па останува да видиме како ќе се истурка престојната летна сезона. Наредната недела ќе има дополнително намалување на цената на брашното од нашите производители, најави министерот за економија Крешник Бектеши. Претходно истакна дека кај брашното и шеќерот има тренд на намалување на цените и поради тоа засега нема да се носат мерки за замрзнување на цените на овие производи. Владата изминатиот период донесе 3 последователни одлуки со кои ги замрзна цените на белиот и полубелиот леб, тестенините, млекото и млечните производи, а последната одлука неделава се однесуваше на замрзнување на цените на јајцата од кокошка и оризот. Утре во Охрид ќе се одржи второто издание на турнирот Охрид Open 2023 во олимписко теквондо во организација на клубот Хваранг Фист од Охрид. Турнирот ќе биде според олимписки правила, покрај домашни ќе има и судии од регионот. Учество ќе земат околу 200 надпреварувачи, најголем дел од Македонија, а има и од Србија, Косово, Црна Гора и Албанија. Ќе бидат присутни и тројца потенцијални кандидати за учество на Олимписките игри во Париз следната година, велат во интервју за Супер Радио Елена Симоновска и Стефан Јосифовски од организациониот одбор. Времето денес претежно сончево со мала локална облачност и слаб до умерен југозападен ветер. Максималната температура во Охрид до 17 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасик. Технички реализатор Реджеп Селман.